Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. На почеток, најавата за содржините вечерва. Десницата и левицата во Германија со заеднички став за состојбата во Македонија. Моје колеги и ЦДУ-а кои се максимално труде да од ВМРО-а направе една демократску конзервативну странку коју Македонија и треба, да се све више има осјечај да постои велика опасност да се ВМРО претвори исто у неку криминалну организацију која штити прије свега луѓе кои су упитни по питању криминала и корупције. Пратеникот Торстен Фрај од партијата ЦДУ на Ангела Меркел во изјава за 360 степени порачува: Ако ВМРО не формираше мнозинство, втората партија мора да има шанса да го направи тоа. Приказната на ВМРО ДПМН е не поминува ниту кај нивните пријатели во Брисел. The voters should know that there is really nobody in the European Union, even not in the party family of Mr. Kruzevski, who is supporting that policy. Побарав од судот, од Основен суд Скопје, еден како најголем и единствен кривичен суд во Македонија и кој што ги работи предметите како за организиран криминал, така и за специалното јавно обвинителство, ме интересираше за 2016-та, како последна бројка, како судот има постапувано по однос на барањата за мерките притвор. Ако институцијата која би требало да биде гарант за правдата за граѓаните во земјата си дозволила да лаже по барање за пристап до информации од јавен карактер, тогаш што ги спречува сите други државни институции да го прават истото? Ве поканувам да бидете со нас до самиот крај и да ја видите и новата саботажа. Пред најавените содржини, пауза. Гледате 360 степени. Деновиве од повеќе нивоа на германската извршна и законодавна власт стигнуваат пораки за состојбата во Македонија. Нема детали што му рекла канцеларката Ангела Меркел на Груевски на средбата што ја имале на маргините на Конгресот на Европската народна партија во Малта. Германскиот министер за надворешни работи Зигмар Габриел вторпат деновиве порача дека мора да се почитува мнозинството и да се овозможи формирање влада. А пораки стигнаа и од Бундестагот, германскиот парламент, каде на тема Македонија заседаваше Комисијата за европски прашања. Една од најчесто цитираните изјави деновиве е она на германскиот пратеник со хрватско потекло Јосип Јуратович, дадена по заседанието на Комисијата во Бундестагот, дека во Македонија е создадена криминална клика која не сака да ја предаде власта, плашејки се од криминалните истраги. Токму Јуратович е гостин во 360 степени вечерва. Господин Јуратович, благодарам што сте дел од оваа програма. Кажете ми, имаше ли конкретни заклучоци од заседанието на Комисијата за европски прашања во Бундестагот? Не, нема никакви конкретни заклучоци, ер е тоа комисија која е била информативног типа, каде е практично влада извештавала о актуалној ситуацији на Западном Балкану, измеѓу осталок и у Македонији. И како помина дебатата? Дали горе-долу беа унисони ставовите на пратениците или имаше различни мислења околу состојбата во Македонија? Не, што се тиче свих четири странака кои су биле присутни, углавном е исто мишење, исто гледиште према Македонији, не само Македонији, него и целој регији, која е забринјавајуча, на жалост, веќе више година, ако не би рекол од деценија. Каков беше вашиот став? Реков дека една изјава ваша дадена веднаш по заседанието на комисијата е често цитирана деновиве, а тоа е дека во Македонија очигледно станува збор за една, како велите, клика која што ја злоупотребувала власта и моќта во изминатиот период и сега не сака да отстапи од таа позиција. Па морам искрено речи, у тој комисија сам заузео доста емоционален став, можда не тако дипломатски како се поединци изражавају, али морам исто тако речи да
s vremenom radeći upravo na temi oko toga da se Zapadni Balkan što prije integrira u Europsku uniju i na tim procesima, i kad vidim sa kojom brzinom se dolje na terenu radi, a i pogotovo situacija koja je sada nastala u Makedoniji, gdje nemam osjećaj da je prvi cilj te vlade da se Makedonija što prije uključi u europske integracije kako bi bilo ljudima bolje, nego imam sve više osjećaj da je negdje ta vlada, odnosno barem dijelovi vlade, ja ne mogu generalizirati, ne želim uopće generalizirati, ali da su dijelovi vlade negdje duboko zagrezli u kriminalu i sad ne znaju kako se izvući iz te cjelokupne situacije. Tako da sam bio dosta emocionalan i jasno rekao da nažalost jedna klika drži za taoce cijelu naciju, cijeli narod u svom razvoju, kako bi se nekako normalno počelo živjeti i izašlo iz tog siromaštva koje tamo vlada. I razočaran sam, jako sam razočaran. Moram iskreno reći i moje kolege iz CDU-a koje se maksimalno trude da od VMRO-a naprave jednu demokratsku konzervativnu stranku koju Makedonija i treba, da se sve više ima osjećaj da postoji velika opasnost da se VMRO pretvori isto u neku kriminalnu organizaciju koja štiti prije svega ljude koji su upitni po pitanju kriminala i korupcije. I mogu samo reći, ja mogu samo apelirati prije svega na demokrate unutar VMRO-a da što prije raščiste te stvari koje je taj teret koji je nastao nad VMRO-om i da se od VMRO-a postane jedna normalna konzervativna stranka po ugledu na europske konzervativne stranke. Велите дека ова е став и на колегите од ЦДУ, бидејќи гледам дека во делот да анализите во јавноста деновиве се прави обид да се направи разлика. Наводно СПД има еден став, ЦДУ има друг став. Ја могу едно речи, јас сум у различитим функцијама овде по питању Западног Балкана, па тако и по питању Македонија. I sve četiri stranke, ne samo CDU i SPD, nego sve četiri stranke su si po pitanju demokracije, ulaska u Europsku uniju, po pitanju stvaranja jednog zdravog društva koje će biti dio te Europske unije, tu smo si svi složni, tu nema apsolutno nikakve diferencije. CDU se trudi da od VMRO-a postane jedna demokratska konzervativna stranka po ugledu na demokratske stranke u Europi, ne samo kroz moje kolege poslanike, već i prije svega kroz fondacije koje su na terenu, prije svega Konrad Adenauer fondacija koja radi dobar posao, Friedrich Ebert opet na drugoj strani radi dobar posao sa socijaldemokratima, jer nama je cilj prije svega da dobijemo sestrinske stranke u Europskoj uniji koje su demokratskog tipa, koje žele prosperitet svojih ljudi i prije svega koja se zasnivaju na zaštiti ljudskih prava i svega što treba jedno demokratsko društvo. Tako da između nas i naših mišljenja i naših stavova ne paše niti mi kažemo to na njemačkom, niti list papira. Кажете ми, стана ли збор за некакви конкретни мерки, потези кои што би требале да и бидат препорачани на германската влада да ги превземе на терен во Македонија? Što se tiče angažmana, mislite dolje, prije svega Njemačka će svaki angažman u smislu Europske unije podržati i zalagati se da regija Zapadnog Balkana se stabilizira, jer je to na neki način nama u interesu u jednoj situaciji koja je globalno jako složena i mi ne želimo da, to je sad i moje osobno mišljenje, da od Zapadnog Balkana ponovo bude neki vojni poligon gdje će se sve i svašta zbivati. Dakle, mi sve ćemo učiniti da se mirno riješi i tu očekujem, moram reći, i od predsjednika Makedonije da se odluči želi biti predsjednik svih građana ili predsjednik ili zaštitnik interesa Gruevskog, jer najviši organ jednog demokratskog sustava je parlament. I ako se u parlamentu stranke dogovore oko koalicije i većine,
imaju zajednički koalicijski program, onda mislim da bi trebao predsjednik prije svega tu kao činjenicu poštivati i najbitnije da se značaj parlamenta, parlamentarnog rada, to važi za sve stranke, da se shvati da je to svetinja za svaku demokratsku zemlju i da se parlament kao najviši organ da se tu donose odluke jer se tu ispoljava volja naroda. I tako da mi je i ta točka jako bitna i prije svega mi koji smo iz Europe, i tu ne želim Njemačku eksponirati, nego želim upravo Europsku uniju njoj dati značaj da ćemo sve činiti i na kraju kraja Njemačka će to podržavati svim snagama da se u Makedoniji situacija mirno riješi, da se probiju demokratske strane, demokratske strukture kako među socijaldemokratima, ali tako i među konzervativnima, jer mi trebamo jedne i druge da bi mogla funkcionirati demokracija i da pobjedi razum u Makedoniji. Здрав разум. Вие знаете дека аргументот што во моментот го користи ВМРО ДПМНЕ е така наречената платформа на партиите на албанците. Тезата на ВМРО ДПМНЕ е дека таа платформа е постизборно креирана и дека елементи од неа го подкопуваат унитарниот и уставниот систем на земјата. Ja još jednom napominjem, parlament i parlamentarci su najviši organ demokratskog sustava. I koalicije se uglavnom i po njemačkom iskustvu prave posle izbora. Naime, u tom smislu da se nađu zajednički interes više stranaka da bi se stvorila većina. I logično je, su socijaldemokrati napravili kompromis sa albanskim strankama. Kompromis je u stvari i vid demokratske vladavine. Dakle, gdje se ne radi o volji većine, nego se prije svega napravi kompromis gdje možda nije niko 100% sretan sa tim kompromisom, ali se može mirno živjeti i raditi. Na kraju krajeva svi se mogu snaći u tom kompromisu. Ja ne vidim nikakvog problema što se tiče tog kompromisa te nove koalicije i to treba poštivati. I to očekujem od VMRO-a da to poštiva, očekujem od predsjedništva VMRO-a i predsjednika vlade koji je sad, a prije svega od predsjednika države. I samo ušte jedno prašanje. Da li novi izbori, kako što veli VMRO DPMNE, može da bidat izles od ova situacija? Ne razumijem šta bi sad novi izbori doprinijeli. Koliko novih izbora trebamo da bi Grujevski dobio vlast ponovo. Ja ne vidim drugi smisao u novim izborima. Ako ti i novi izbori imaju samo jedan smisao, da Grujevski opet dobi šansu kako bi osigurao vlast. Možda taj isti kompromis koji su sad socijaldemokrati napravili sa albanskim strankama, da bi on možda sad taj kompromis ponudio. Ali u svakom slučaju, kako god će nova vlada biti, u demokratskom smislu će se morati stvarati kompromisi i to je cilj građana. I ja sam mogu samo preporučiti da prestanu sa tim koje kakvim strateškim trikovima da bi se održala vlast, nego da se konačno orijentiraju prema narodu i da rade u onom smislu za koje su izabrani, da ispune ono povjerenje koje im je narod dao. Благодарам многу што бевте дел од 360 степени. Хвала и вам. 360 степени стапи во контакти со колегата на Јуратовиќ од десничарската ЦДУ, Торстен Фрај, кој исто така ја познава состојбата во Македонија и беше дел од дебатата во Комисијата за европски прашања во Бундестагот. Фрај не беше во можност да зборува пред камера, но одговори писмено на нашите прашања. Првото наше прашање беше, кој е излезот од постизборната состојба во Македонија? Јасно е дека политичарите мора да го прифатат изборниот резултат и волјата на граѓаните. Ова е принципот на демократијата. Ако ВМРО не формираше мнозинство, втората партија мора да има шанса да го направи тоа. Меѓутоа, верувам дека долготрајно решение може да има само кога ВМРО и СДСМ меѓусебно ќе разговараат и ќе најдат компромиси. Во однос на тоа, меѓународните партнери треба да почнат нов обид за медиација. Граѓаните на Македонија го заслужуваат тоа.
Го прашавме Фраи како ги коментира критиките од повеќе адреси дека ЦДУ и другите десничарски партии од Европската народна партија не се доволно отворени и критични кон ВМРО-ДПМНЕ, иако партијата не ги почитува базичните демократски принципи. Можам искрено да ве уверам дека зборувавме многу отворено со нашите пријатели во ВМРО. Многу јасно ги формулиравме нашите очекувања од нив. За нас, владењето на правото и демократските принципи се суштински за натамошно напредување кон ЕУ. Но за мене исто така е јасно дека надворешно мешање, како што беше случајот со албанската платформа Једирама, не е од помош. Ова се пораките од германскиот парламент, кој за разлика од македонскиот има суштествена улога во креирањето на државните политики, вклучувајќи ги и одлуките за напредокот на земите кандидатки во пристапувањето кон Европската Унија. Во продолжение од Берлин одиме во Брисел, каде исто така владае високо ниво на мобилизација за состојбата во Македонија. Колегата Владимир Мирчевски таму имаше можност да го праша германскиот европратеник Кнут Флекенштајн, кој е дел од Европската олеснувачка четворка, што понатаму. To giving common messages, we try. Edward Kukan and I tried in Albania, we tried now together with Mr. Weigel in Macedonia. But at least in Macedonia, when it is too late, it is too late. And I'm very concerned about the situation there, because everybody knows how democracy functions, but those who are in power doesn't want to change the rule and getting in opposition. And I'm not sure how we can change this. If we say name and shame, it's very, very important that we all look to our party family more precise than we did in the past. So for the time being, for a social democrat, it's quite easy because the really bad boys are from the other side. I have a question for Mr. Fleckenstein. I've noticed a big disappointment in your speech concerning Macedonia. You were there 10 days ago. You weren't very clear how the situation should be resolved. How can there be a transfer of power between the current government and the upcoming political majority? Mr. Bieber mentioned the idea, possibility of sanctions, and you also mentioned the responsibility of the European political groups. I know that your colleague, Mr. Kukan, is not here from the EPP. Do you mean that there is a need of bigger scrutiny by political groups towards member parties that are not part of the European Union, like, let's say, the ruling party now in Macedonia? First of all, was I disappointed? Yes, in fact, very disappointed. How to come out? The answer would be, let's try it with democracy. After elections, if there is a coalition built with 67 people, they should get the opportunity to build a government. But as we know, the Pomeroy is not willing to move in a way. So I think the voters should know that there is really nobody in the European Union, even not in the party family of Mr. Gruzevski, who is supporting that policy. And that the voters should hear, that they don't misunderstand that it's not a question left and right, it's a question democracy, yes or no. Ова беше европратеникот Флекенштајн. За прашањето за можни санкции и односот на Европската народна партија кон Македонија и кон ВМРО-ДПМНЕ, колегата Мирчевски во Брисел кратко разговараше и со познавачот на регионалните состојби Флориан Бибер, професор на Универзитетот во Грац, Австрија. Mr. Bieber, do you see a clear possibility of EU or some other, let's say, country like United States posing sanctions on individual sanctions on some person in Macedonia? Well, I think the longer this crisis continues and the longer we see the intransigence in particular of President Ivanov, I think that sanctions might be the only option left for outside actors. I mean, the EU has been mediating for 2 years now and has been, in fact, taking a very soft-spoken approach in general to the crisis in Macedonia.
But now I think it's really hitting a wall in the sense that if there's no movement and any suggestion alternative to giving a majority the ability to govern is really disregarding basic principles of democracy. I don't see what other option the European Union or the United States will have but to impose some kind of sanctions, individual sanctions, against individuals who are preventing the democratic succession of power. The role of European People's Parties in the whole case, do you think that there should be more pressure by them to Vomero Dopomene Party, ruling party, still ruling party, that is a member of the EPP? I mean, I think it's a long-lasting problem. Many of the member parties or associate members of both the EPP and the socialists have been disregarding democratic principles. I think Vomero Dopomene is the most blatant example of that. There are others, of course, like Fidesz in Hungary and others. And I think the only appropriate solution would be to be suspended, at least until there's a clear recommitment to basic democratic principles. And I think that the European People's Party can play a much more productive role by actually being clear, saying that this kind of behavior is not acceptable for a democratic, mainstream political party in Europe. And I think this would have an effect because we see that the Vomero has been using its political capital with the European People's Party to legitimize itself in the election campaign and afterwards. And that, of course, the European People's Party needs to be aware that it's being abused to some degree by Vomero to excuse some of the abuses of democratic rules it's engaging in. Thank you. You're welcome. Ovde ќе направиме уште една пауза, а по неа отвораме уште една интересна тема, тесно поврзана со претходната. Побарав од судот од Основен суд Скопје, еден како најголем и единствен кривичен суд во Македонија, и кој што ги работи предметите како за организиран криминал, така и за специалното јавно обвинителство, ме интересираше за 2016 како последна бројка, како судот има постапувано по однос на барањата за мерките притвор. Ако институцијата која би требало да биде гарант за правдата за граѓаните во земјата си дозволила да лаже по барање за пристап до информации од јавен карактер, тогаш што ги спречува сите други државни институции да го прават истото? Се враќаме со емисијата 360 степени. Не е тајна дека специјалното јавно обвинителство досега уживаше специјален третман кај судот и другите институции. Впечатокот во јавноста е дека за тимот на Катица Јанева важат други закони, особено кога бара мерки за обезбедување присуство, како например притвор. Во обид темата да не остане на впечаток, адвокатот Скопје се обиде да направи анализа и споредба. Како судиите постапуваат кон СЈО, а како кон редовното обвинителство. Но се соочи со проблем. Каков од сторијата на Александар Димитриевски? Александар Тумановски не е само адвокат. Како магистер на темата притвор, веќе четврта година е истражувач на примената на оваа најстрога мерка за обезбедување на присуство во Македонија. Колку притвори барале обвинителите? Колку им одобриле судиите? Дали биле издржани? Од податоците прави анализи кои завршуваат пред домашната и меѓународната јавност. Така и годинава поднел барање за пристап до информации од јавен карактер. Со таа разлика што сега побарал податоци и за новото, специјално обвинителство. Јас како истражител побарав од судот од Основен суд Скопје еден како најголем и единствен кривичен суд во Македонија и кој што ги работи предметите како за организиран криминал, така и за специјалното јавно обвинителство. Ме интересираше за 2016 како последна бројка како судот има постапувано по однос на барањата за мерките притвор. На барањето за пристап до информација од јавен карактер судот одговорил навремено. Но содржината на одговорот кај Тумановски предизвикала сомнеш. Добив информации кои што за мене малце даваат еден чудна димензија, бидејќи поднос на специјалното јавно обвинителство, знаеме сите,
јавноста следи колку барање за притвор има побарано, колку се прифатени и колку се одбиени. Поднос на нивните поднос на специјалното јавно обвинителство добив информација дека судот де факто ги има прифатено сите мерки. Има побарано 23 барање за мерка определување на мерка притвор, од кое што судот ми одговори дека за 5 има промена од притвор во куќен притвор, а другите се со мерки за препазливост. Така да излегува дека статистиката на судот покажува дека биле доста ефикасни во поглед на барањето страна на специјалното јавно обвинителство, што за мене еве како човек кој што ја следи таа проблематика и кој што знае од следејќи од медиумите информациите дека мислам дека само 3 или 4 притвори се прифатени по однос на специјалното јавно обвинителство. Дали е точно дека СЈО во 2016 година побарал 23 притвори и дека ниту еден не бил целосно одбиен? Или судот лаже? 360 степени направи двојна проверка на податоците. Тргнавме од архивата на интернет страницата на судот. Не трагавме долго, бидејќи уште кога Катица Јанева првпат побара притвор во случајот Титаник, неа добила мерката по ниту едно од осумте барања. Само во еден случај, за Едмон Темелко, судијата дал барем поблага мерка, редовно јавување пред суд. Што значи дека судот го лажел Тумановски, и тоа заверено со печат и подпис на поранешната ВД-председателка Татјана Михајлова. Но, проверивме во специјалното јавно обвинителство. Нивната статистика даде насоки каде и колку лажел судот. Така точно е дека имало 23 барања за притвор. Ако ги сместиме во иста категорија и домашниот и затворскиот притвор, точно е и дека во 5 случаи е одобрено барањето на Јанева. Она што судот практично го фалсификувал како податок е дека нема целосно одбиени притвори без притоа да бидат определени полесни мерки. А такви случаи, според СЈО, ги има 10. Што значи дека речиси половина од притворите кои ги барала Јанева биле целосно одбиени без било какви полесни мерки. Но и оваа статистика на СЈО е исходот на постапките само во прва инстанца, пред судија на предходна постапка. Голем дел од одобрените мерки потоа беа ублажени или поништени, за во моментот ниту еден осомничен од СЈО да не е во притвор или куќен притвор. Ако институцијата која би требало да биде гарант за правдата за граѓаните во земјата си дозволила да лаже по барање за пристап до информација од јавен карактер, тогаш што ги спречува сите други државни институции да го прават истото? Одгатнувањето на оваа дилема ја почнавме со неколку прашања до надлежната државна комисија. Од Комисијата за заштита на правото на пристап до информации од јавен карактер велат дека тоа не е во нивна надлежност. Законот ги ограничува само на проверка, дали е одговорено навремено и во соодветна форма. За податоците кои се содржани во информацијата одговара создавачот на тие информации, но не согласно Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, туку согласно други закони и во други постапки. Од тука во законот не постојат прекршошни одредби за давање неточни податоци. Сања Божовиќ е магистер по административно право и работи во невладината Младински образовен форум. Организацијата годишно прати и по 500 барања за пристап до информации од јавен карактер до десетици институции. Целта на самиот закон за слободен пристап до информации од јавен карактер е всушност да институциите да се транспарентни и учетни, со тоа да се зголеми довербата помеѓу граѓаните и институциите и да се намали нели оно јасна недоверба кој што постои. Меѓутоа, во законот експлицитно не може да се најдат одредби со кои што комисијата го има надлежност да постапува во случај на неточни информации. Такви одредби, кои им забрануваат на институциите да даваат погрешни информации, сепак постојат, но во друг закон.
Тоа е една цела област која што обработува кривичниот законник, каде што предвидува повеќе дела кои што се против службената должност и всушност давањето на погрешни информации, односно лажни или невистините информации во овој случај, кога ќе се докаже дека се невистините информации, може да се повлече кривична одговорност и соодветно по тие одредби да се постапува јавното обвинителство на Република Македонија. Токму јавното обвинителство е можеби еден од потенцијалните одговори, зошто Тумановски не добил точни податоци. Бидејќи, освен за СЈО, прашал и колку притвори одобрил судот кога мерката ја барала обвинителството за организиран криминал. Статистиката вели, од 142 предлози, даден е затворски притвор во 124 случаи, кукен притвор во 13 случаи, а притворот е заменет со друга мерка во 5 предмети. Така да нема одбивање на мерките по барен страна на обвинител за организиран криминал, што за мене дава да кажам дека станува збор за еден вид селективен пристап од страна на судиите, бидејќи тие се истите судии кои што решаваат и за специјалното јавно обвинителство, како и за обвинителство за организиран криминал. Адвокатот Тумановски веќе ја подготвува својата нова анализа за примената на мерката притвор во Македонија за 2016 година. За две недели ќе ги презентира податоците на меѓународна конференција. Првпат, анализата веројатно ќе мора да има и нова графа. А реална примена на притворот и примена на притворот според судот. При изработката на сторијата 360 степени побара став и од судот. Прашањата ги поставивме минатиот петок и замоливме да ни одговорат до понеделникот што измина. Во тој рок не добивме одговор, но затоа веќе во вторникот адвокатот Александар Тумановски доби нови коригирани податоци од судот, сега со подпис и печат од новиот ВД председател Стојан Черибаев. Завчера и ние добивме одговор. На нашиот допис во кој го покренавме и прашањето за одговорност, ни кажаа дека, цитирам, увидено е дека станува збор за техничка грешка во една од бројките од одговорот за податоци кои се добиваат преку АКМИ системот, завршен цитат. Адвокатот Тумановски е вечерва во студиото на 360 степени. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, добро венедов. Што мислите, дали судот ќе ги коригираше бројките ако прашањето не беше јавно покренато? Па сметам дека тие бројки ќе останеа на првичниот дадени податоци од страна на судот, бидејќи првично и за мене како човек кој што истражува таа тема околу притворот, беа збунувачки првичните резултати, кои што дадоа едно видување дека судот целосно ги има прифатено сите барања за мерките за обезбедување на лицата во постапките, каде што СЈО се појавува како барател на тие мерки. Судот се обидува целиот случај да го сведе на техничка грешка, обидувајќи се да каже дека не станува збор за човечки фактор, туку дека во прашање е грешка предизвикана, произлезена од така наречениот АКМИС систем, компјутерски систем за управување со судските предмети. Колку е уверливо за вас ова објаснување? Стрекна околност е што се направи пречистување на тие податоци, бидејќи сепак тие податоци беа општо познати и јавноста ги следи тие предмети кои што ги води специјалната јавно обвинителство нели пред овој суд. Добро е што не остана на првичните податоци, бидејќи првичните податоци ќе дадоа една погрешна слика во јавноста и ќе јавноста пак ќе беше тој што на крајот ќе требаше да суди по однос на податоците кои се точни, дали се точни овие податоци што ги даде судот првично, кои што сите знаеме дека не се така како што беа дадени. Излегуваше 1% од 100% прифатени барања за мерки заедно со притворот. И податоците кои што сите ги знаеме, нели ги имаме од страна на СЈО, дека од 26 предмети, само 4 барања за притвор се прифатени, сите други се одбиени. Верувате дека е техничка грешка? Па не, бидејќи се спомнува АКМИС, АКМИС е компјутерски програм. Сепак, за да излезат тие податоци од тој АКМИС, треба човечки фактор. Така да сметам дека судот не сакал никого да покаже со прст за вина по однос на првите податоци дадени,
И дека е најлесно да се сведе на грешка на компјутерскиот систем, кој што на крај сепак луѓе го хранат. Процентот е нула. Добро, сега откако еве податоците се корегирани и најверојатно одговараат на реалната состојба, што вели вашата анализа? Кога сумирано ќе погледнеме, како постапувал судот кон барањата за мерки за обезбедување кои што доаѓаат од СЈО, а како кон оние што доаѓаат од обвинителството за организиран криминал? Сите знаеме дека пред исти суд се водат постапките како за специјалното јавно обвинителство, така и за обвинителство за организиран криминал. За 2006 беше дадено барањето да се види. 2016 беше дадено барањето за да се види точните податоци. Се виде дека спрема јавното обвинителство за организиран криминал од 142 барања за мерки притвор, за 126 се определени, за 13 лица се определени кухни притвори. Значи, тука станува збор за околу 80%, над 80% прифатени барања за мерката притвор. Нема одбивателно. Значи, И кога не е определен притвор, е определена друга алтернативна мерка. Да, или кутен. Потешко, значи, од мерките на препазливост, потешка мерка. А за разлика, кај мерките за специјалното јавно обвинителство, имаме 23 барања, од кои што 4 се определени притвори, а сите други се одбиени. Значи, станува обратна ситуација, имаме 80% одбиени мерки притвор. Така да станува збор за сепак селективен пристап на судот, бидејќи еден судија, исти судија постапува и према специјалното јавно обвинителство, и према обвинителството за организиран криминал. Вие, па и други луѓе кои што се занимаваат со оваа материја, констатирате опаѓање и на бројот на предмети иницирани од обвинителството за организиран криминал во изминатиот период. Можете да си го објасните ова како појава и феномен? Во 2014 година објавивме на публикација, фактички 2015 година во април објавивме на публикација. Таа беше под покривителство на ОПСЕМ. Една правна анализа, значи, за примената на мерката притвор според Законот за кривична постапка од 2010 година, кој што почна да се применува, значи, од 31 ноември 2013 година. Во тој краток период имавме малку податоци со кои што можевме да излеземе во јавност, што точно се случува со примената на притвор, бидејќи притвор сепак е кај нас една жешка тема, кој што во сите извештаи, како на стед департаментот и на еве последните извештаи на Прибе, се кажува како црна точка во правосуството, каде што треба да се коригира еден вид кај нас судството во поглед на мерката притвор. Таму професор Гордана Божаровска заедно со судијата Славица Андреевска и јас како адвокат Александар Тумановски ја направивме таа правна анализа. Имаше потреба таа правна анализа, значи, да се подхрени со податоци за поновиот период. Ние тогаш истакнавме дека го имаме достигнато, врвот на мерката притвор, бидејќи во 2013 година на ниво на Република Македонија имаме околу 770 притвори. За разлика од претходните години, кога притворот бил помал, за денес да имаме драстично опаѓање на мерката притвор, некада мерката притвор таа опаѓа на бројка од 370 притвори за 2015 на ниво на Република Македонија. Ако се земе податокот дека во 2014 на ниво на Република Македонија сме имале околу горе-доле 50.000 сторители според извештајот на ЈОРМ за 2015. 2015 година имаме опаѓање, значи, на кривишни дела околу 31.000, значи тоа се околу 20.000 сторители на кривишни дела. Така да јас би кажал дека заклучок на ова е дека е во опаѓање криминалитетот на Македонија, во Македонија, дека Навистина го мислите тоа или помалку иронизирате со овој факт, бидејќи очигледно е дека периодот се совпаѓа со периодот кога почна објавувањето на прислушуваните разговори во Македонија, потоа се формира и СЈО. Дали навистина мислите дека е во опаѓање криминалитетот или станува збор за некаква друга коинциденција? Па ние сите усекаме дека сигурноста е се помала во државата. Така да сигурно и ова, тоа што го кажавте, влијае на опаѓањето, али тоа дава на заклучок дека органите на прогонот не се вршат достојно на самата работа.
дека не се детектираат или не се тие предмети не се ставаат во институциите за да може да се каже точно реалната бројка на притвори. Но не е проблемот во дали е опадната бројката на притвори. Проблемот е во колку барање од страна на јавното обвинителство се прифаќаат од страна на судот. Тука е борбата за да се намали тој процент. Значи, ако тогаш во 2013 ние имаме истакнато дека од страна на јавното обвинителство организиран криминал од 276 барања 99 беа прифатени. Значи таа бројка на побарани и прифатени од страна на судот треба амблок да не биде така како што е, туку треба да биде намалена на помали проценти. Сакате да кажете дека прашањето не е во намалувањето на бројот на барања кои што стигнуваат од обвинителството за организиран криминал до судот, барања за определување на мерката притвор, туку дека проблем е што и понатаму, колку и да е бројот на овие барања, тие речиси целосно се прифаќаат од судот. Кога се носеше новиот закон за кривична постапка, се зголеми прагот на толеранција, во смисла да во решенијата кога се носи за мерката притвор, да имаме повеќе работи ставено како елементи, кои што се задолжителни, како докази и факти за основаното сомнение, потоа секоја мерка да биде основот за мерката, да биде посебно елаборирана страна на судот и зошто, во крајен случај, значи, мора да стои во решенијата, зошто судијата, кога не ја прифаќа некоја мерка, мора да даде образложение, зошто не одел со полесната мерка. Ако сето тоа го имамо во предвид, сепак процентот што кажува дека над 80% се прифаќаат барањата, еве 90% од страна на редовното јавно обвинителство, за разлика од специалното јавно обвинителство, сепак судот амблок прифаќа се што му е дадено од страна на тие обвинителства. Треба да се смени таа перцепција. Или, например, за поздравување, кога ние од страна на специалното јавно обвинителство видовме дека со покани може да видат повикани лицата, а не да се носат, нели, како предходно, со лисици, со полицајци, со армија на полицајци, за да влијае едноставно и врз судиите кога носат одлуки поносно на мерките притвор. Да. Исто така, и кога слушаме во некои предмети од страна на специалното јавно обвинителство, кога се нуват и докази поносно на основите, поготово на влијање на сведоци, бидејќи порано во пракса, тоа се нема случувано, значи секогаш кога се ставало во некое решение за мерката притвор, се предпоставувало дека во едно време би влијаело на сведоци или би се уништиле доказите. Така да ова се некои промени кои што ние и јас како долгогодишен човек кој што го следи, ја следи оваа проблематика, би кажал дека за поздравување. Да. Кога сме кај прашањето за притворите, актуелен е случајот со Сеат Кочан. Во случајот Труст, знаеме дека беше определена мерка притвор, потврдена потоа и од апелација. Кочан е во бегство, очигледно. Но се случи една интересна ситуација. Вие сте магистер по правни науки и тоа експерт во областта за притвор и за човекови права. Па ме интересира како го доживувате ова што како иницијатива доаѓа сега од јавниот обвинител на Република Македонија Марко Зврлевски до Врховниот суд како барање за заштита на законитоста, кое поедноставено значи барање за укинување на мерката притвор за Сеат Кочан. Јас како бранител првично би го поздравил тој гест од страна на Републичкиот јавен обвинител. Не знам, повеќе од 10 години сум адвокат, кој што исто така се занимава на кривишната материја. До сега, како адвокат поднос и како истражуваш за мерката притвор, до сега немам сретното. Републички јавен обвинител, сигурно на иницијатива на одбраната, да има прифатена таа иницијатива и да има дадено барање за заштита на законитоста пред Врховниот суд, каја што бара мерката притвор да биде укината. Да, многумина велат дека е преседан. Преседан во историјата на независна Македонија. Да, но го поздравувам гестот и би сакал да кажам дека во иднина, ако ова не биде изолиран случај, бидејќи за мене ќе биде големо разочарување, ако биде изолиран случај и ќе представува селективна правда.
сепак нели Македонија се соочува со тој проблем на селективна правда и ќе треба да се бориме во делот на реформите на правосудството вакви случаи да не бидат изолирани, туку ова да биде пракси за понатаму. Така да би кажал дека еве од овде како почнеме кон тоа бидејќи сепак станува збор за најтешката мерка да јавиме обвинител кој што сака или кој што дава барање за некој лице да биде ставено во притвор, да бара во исто време и укинување на притворот пред Врховниот суд, ќе покаже времето дали ова што го сметам е точно или сум сгрешил во своето размислување. Добро. Има помалку иронија во овој ваш одговор и благодарам многу што вечера бевте дел од 360 степени. Ќе видиме како ќе се одвиваат работите поврзани со ова последно барање од обвинителот Зварески. Благодарам уште еднаш. Исто благодарам. Ве поканувам да останете на Алсат во 360 степени и следува саботажата на Сречко Поповски. Нефункционалноста на пропагандната менажерија без одна пред напишани говори, реплики, контрареплики, процедурални интервенции добива епски димензии кога незините истурени медиумски преторијанци се блокираат обидувајќи се да излезат од шините и најзус да ги научат претешките реченични конструкции со кои треба да и се даде смисла на организираната бесмисленост. Добар ден, професоре. Дали сметате дека денес и ова купите спонтан сигурно да со Да. Студио дали се слушаме? Во програма. Професоре, дали сметате дека да го прашаш професорот која е целта што по 30-ти пат граѓаните се собираат денеска и дали остануваат на истите барања. Крахот на меморијската картичка изгледа станува генеричко обележе што ми ведетите на секоја партиска револуција, па и на ова. Го носат со себе тој препознати, фродолюбив, поетски патос. Ама забораваат со која творба треба да се истакнат на јавната сцена. Народов ќе си дојде по своето 500.000 народ пред парламентот ќе ја пеат песмата. Имаме мал технички проблем со линкот, разговорот ќе го видиме подоцна во вестите. Ќе пеат нашата македонска песна кој душман ќе влезе жив нема да излезе. Најинтересни се сепак оние од диаспората. Тие толку многу си ја сакаат Македонија што за да ја спасат и да ја однесат со нив во новата татковина, почнуваат и вистински да ја пакуваат и парче по парче да ја селат оваа древна земја на нечие туѓо тло. Јас на маш ми од увдек од местото му носев земничка во тегличе за да му ја однесам во туѓата земја, не? Секогаш камчиња ко прво сега ги имам во кофер паковано за да му ги однеса од Охридското језеро, не? Ова и затоа велам луѓе, дај да ја спасиме земјава. Студио дали се слушаме? Враќајќи се кон Германија, ова наша иселеничка веројатно не успеала да чуе дека може би треба да си остане во Македонија оти според локалните пророци. Ниту таму каде што е упатена, не и се пишува арно. Во магичната топка која крие тајната за спасот на нашата власт, таа се назира како единствената надеж за чие остварување тие секојдневно сонуваат. Европа повеќе не е никаков критериум. Тоа е една бирократски, еден конгломерат на бирократи кои ќе се распадне во оној момент кој ќе се распадне. А тој момент е близо. Мотивацијата за обезвреднување и омаловажување на единствените вредности кои од земјата ќе направат вистинска држава дополнително се потикнува и од божемните браќа кои на загрозената екипа и нудат формула за вечност. Порано зацкриена, сега сосема отворено, директно компромитирајќи го концептот за сувереност, интегритет и независност на четвртиот Илинден, кој според нивното ведување е само фаза во која тој треба да се трансформира во други видовдан. Кстати, мы обратили внимание и на весьма перспективное предложение о создании здесь, на Балканах, своего рода альянса нейтральных государств. В лице Боснии и Герцеговины
Сербии, Македонии и Черногории. Студио, дали се слушаме? И на крајот, за оние кои немаат абер за што станува збор, следува мошна јасна лекарска експликација. За да може сите да разберат, во некоја рака се работи за хернирање на мозокот во венски синус, исто како што, например, абдоминалните органи хернираат во ингвиналната регија. Со други зборови, освен таму каде што мислевме дека е природно, сето тоа што го имаат натоварено него отежнува само движењето, туку со бескрено отекување. Дури и шуплините на здравиот мозок се полнат со содржина со која тој ќе стане таков каков што тие прават и Македонија. Килов. Овде завршуваме. Благодарам што бевте со нас. Ке се видиме повторно в понеделник од 22:30. Пријатно.